Почитува пропенече Танески, почитува директори на агенцијата за туризам, почитува замејските пасограмије, почитува и колекционни партнери, почитува господин Дорбиши. Тук и ручеен пранечен патеник, тој е Михаил Джемаговски, мој наш добар пријател и горен поддржувач на, на нашата партија. Почитувани дами и господа, почитувани делегати на Петото собрание на партијата за општествен економски напредок. За све си постои соодветно време по сонцето, време за раѓање и време за умирање, време за сејење и време за жнење, време за рушење и време за градење, време за плачење и време за смејење, време за тргување и време за танцување, време за молчење и време за зборување, време за љубов и време за омраза, време за војна и време за мир, време за фрлање камења и време за собирање камења, време за прифаќање и време за одржување од прифаќање. Овие вечни стихови од Стариот Завет се мисли и кажа одголениот цивилизацијски и религијски мудрец Соломон според Талмуд од Библијата или пак Сулейман според Куранот. Око ќе се прочитат овие стихови, логично се поставило прашањето во какво време живееме сега. Без сомнение во време на големи предизвици. На само 2 километри од нас се води една безкомпромисна војна на големо 21 век, на која никако држава сме на страната на нападнатата Украина. Изминативе месеци доживеавме енормна инфлација, како што не се памети од 80-те години на 20-тиот век. Драстично поскапување на горивата, прехранбените производи. Македонскиот народ, кон нос на државността, е сериозно идентитетски атакуван од страна на источниот сосед со примордиалистички тези за кои барем ние сме мислеле дека се превазидени во 20-тиот век. Државата е релативно сиромашна, нема нови работни места, стандартот на голем дел од населението е мизерен и илјадници граѓани се иселуваат. Според описот што се спроведе, од услови за кои сите сме скептични и со резерва ги прифаќаме податоците, Република Северна Македонија е со пат на природниот прираст за нешто повеќе од 10%, односно 200.000 луѓе, што е многу депримирачко да се докупти од општествени економски рати. Се уште, скоро половина век, кај нас најпосетувана мисла е дека најголем успех е да се исклучи државата. Партијата за општествен економски напредок поет е полупрегрески период активен и стабилен актер на политичката сцена во Северна Македонија. Незините избраници со представничките тела и незините настапи за лагање во јавността представува значен принос во политичкото насочување и функционирање на македонска демократија. Треба да се истакне и фактот дека незините членови имат забележлив ангажман во периода на донесување спонтаните одлуки за евроатлантските ориентации на републиката, но и во време кога со конкретно действување се отвори патот за членување во НАТО, како и за подпишување на значајните историски договори за добрососедство и соработка со соседните земји Грција и Бугарија. Партијата за општествен економски напредок поен континуирано и сериозно ја афирмира и потврдува својата политичка програмска предлога за европска ориентација на Република Северна Македонија и за нејзиното вклучување во европското семејство на народи и држави. Ништо не слушаме, се слушаме сте. Партијата и нејзиното членство се свесни дека само со европеизација на републиката и на македонските граѓани е можно надминување на историските немирни бранувања во односите меѓу балканските народи. Поради тоа, партијата целосно се залага за отварање и развивање на демократските процеси кај себе и во балканскиот простор, како и за создавање на клима на пријателство, соработка и добрососедски односи во политичката мапа на балканските држави и постепено нивно приклучување кон Европската унија. Поем, како партија од политичкиот центар, со либерал-демократска проминенција, во овој бурен период на македонската историја и политика е на страната на прогресивните сили, кои ја внесува Република Македонија во НАТО. Засадувач на страната на одбраната на правата на држава, поем е дел на коалицијата предводена со ДСМ,
која коалиција како една од приоритетите ја имаше да ослободи заробената држава, како што во една прилика Европска комисија ја квалификуваше нашата земја за време на време на приходната власт. Јас малу и насенат од климите, така да... Но бе друго колко закашно, ние се пачне да имаме COVID. Денес на 5 години, од когаководили со државата, можеме да заклучиме дека се успеа во мисијата на ослободување на другата држава од преходниот режим, но се поставува легитимно прашање. Дали во 2020 година државата не потпадна под едно друго заробување кое Аристотел го нарекуваше етнократија? Поен чиј принцип е граѓанско општество не може да не забележи дека во сегашниот состав на владата има само етнички македонци и етнички албанци. Ваков биетнички феномен во владата не е познат од независноста на Македонија. Кога сме на тема на мултикултурализмот, не можам во ова прилика да не споменам дека токму Поен е партијата што прекурсатерски пристап го направи големиот мисчекор подредното општество да го градиме како едно општество. Поготвувањето, усвојувањето и поведувањето на националната стратегија за развој концептот за едно општество и интеркултурализам беше поздравено од високите авторитети на Международната заедница и представува прва стратегија за интеркултурализам во Европа. Меѓутоа, реалноста на нашето општество е дека се уште живееме во големи сили на етноцентрични кругови, кои на секој начин сакаат да ги сочуваат добивките и бенефициите на етнонационализмот. За жал, гледаме во јавноста се повеќе нашите официјални лица кои наметнуваат терминот еднакво општество на место едно, не знаејќи дека за двата поими има огромна, па дури спротивставена разлика. Националната стратегија за едно обштество, иако се уште трае и треба да се продолжи со нова стратегија, во иднина е ставена под тепих. Да не заборавиме и станичен француски предлог, што да новите го слушаме, покрај другото имаше, има и спроведуваја акцијски план за заштита на заедниците и на дискриминација против говорот на омраза и така натаму. Нешто што вече го има во стратегијата за едно обштество. Поедно што достивањето, во 2014 година се изясни дека Бугарите треба да се отнесат до преамбулата на Уставот. Пред две години, кога се усвои таа фамос декларација на Бугарскиот парламент, Поен излезе со став дека решението е обетнување на Бугарите во преамбулата на Уставот и да се отвори катедра за бугарски јазик при филолошкиот факултет во Скопје. На тој начин, наједноставно и најувекливо се прави дистинција помеѓу македонски бугарскиот народ и помеѓу македонските бугарскиот јазик. Меѓутоа, кога станува збор за преамбулата, Поен е наставил дека треба да се примени хрватскиот модел, т.е. сите заедници што живеат во Македонија и што ќе искажат интерес да бидат ветнати во преамбулата, да се внесе. На тој начин се почитуваат меѓународните конвенции, што Република на Македонија ги имат подпишани и ратификувани. Со селективно обетнување на делови од народи во преамбулата, без никакви стандарди и критериуми, ќе се навлезе во уште една криза и до подосежно болно повторно отварање на уставот и преамбулата и ќе се навлезе во нови фрустрации и колективни гневови. Партијата за обществен и економски развој Поен е свеста дека со членување во НАТО процесот на незиното обегување во европското семејство се уште не е завршен, иако со преспанскиот договор тоа требаше до сега се случи. На тој пат се уште постојат бројни отворени прашања кои се селуваат и се отворите кои ги прават определени членки на Европската Унија, на кои државата минува на тој пат. Партијата на земјото членство се соочува со сознанието дека за таа цел членството во Европска Унија се потребни уште многу напори и самоодрекување на македонските граѓани. Нова партија постојано го подхранува чувството во јавноста дека по совладаните потешкоти и успешно реализирани подготовки на земјата за влез во Европската Унија, на крајот на тој пат се отвора посакуваниот демократски, развит цивилизацијски зрел простор за едните поколенија на македонската земја.
Иако тој пати тежок и трновит, за партијата за обществен економски напредок, тој представува свевиден предизвик во кој успешниот одговор ќе значи остварување на вековните стремежи на македонските граѓани за без во високите нивоа на експлуатацијата. Во барањата тој одговор со своји амбиции предлози активно ќе учествува и поле. Таа има и желба, но и каде кај има способности, знање, за да бидат активни и плодни учесници во процесот на европеизирањето на македонската држава. Тој процес, според поем, представува преземање на низ активности со кои ќе се бидат во форум на македонското обштество, битие, ми ќе се јати материјалната и социјалната основа на македонското обштество, што ќе се обезбеди стабилност и идина на македонската држава, што се гледува незина од балкански лик. Република Северна Македонија во визијата на партијата ПОЕН е земја на просперитет, земја на демократија, земја на обществена правда, земја на човековите права и слободи, земја на срешни буџе, земја на екологија, земја на богата економија и социјален живот. И најважно се, земја на обществена правда и праведност. Може да напуштаат земјата, бидејќи покрај тоа се чувствуваат непросперитетни, се чувствуваат и одеправдани во секоја сфера на общественото живење. Одеправдани во стандардот, во застаните услови, во образованието, во јавните услови, во банките, во културата. Време е се нафатиме и да обезбедиме нашите граѓани, без разлика дали се македонци, албанци или други, да имат обществена правда. Ова се и ќе биде темелите и постулатите на поем. Во дух ќе завршам со зборовите на Винстон Черчил, што ја кажа во Британскиот парламент, кога се решило, да не му се дава повеќе поддршка на Дражан Михајлович Черниците, туку на Тито и партизаните. Нема вечни пријатели и непријатели, има само вечни интереси. Благодарам.